Денес пред нас имаме извештаи, имаме завршна сметка за работата на Општина Битола за 2020 година, чии бројки и домаќинско работење е видливо. Не мислам да бидам долга, не мислам да се повторувам. И како што кажа и колегата Илиевски, пред фактите и аргументите и боговите молчат. Кога знаеме дека во наводници неспособноста е видлива способност. А тоа денес го кажа и градоначалничката Наташа Петровска, и обидот да ги изветопериме работите веќе е очаен и залуден. Нервозата не е во кабинетот на градоначалничката, туку нервозата е најверојатно во редовите на опозицијата. Добивме денес одговор и на прашања на кои можеби на некој не му е во прилог да ги слушнат одговорите и подобро е да останат во фаза на неслушање, отколку на слушање. Впрочем, сето она кое денес го образложи градоначалничката е токму за сите оние кои што сакаат да слушнат, да видат и оние кои разбираат, а тоа се граѓаните. Ги наброја фактите, аргументите и бројките. Па кога би била на местото на опозицијата, би останала подобро не на глувост, туку на немост. И би замолила да не се секираат за нашиот неуспех на изборите, бидејќи граѓаните препознаваат и нивната доверба, да, ќе ја имаме и на следните локални избори. Можеби после мене некој ќе каже дека не зборувам на темата, или можеби дека требаше да ме прекините, претседателе, но толку многу аргументи и бројки беа искажани, што не мислам да им го одземам времето на никој повеќе, но би ги замолила опозицијата, кога тие зборуваат, не гледаат политика и единствено политиката ја гледаат само во нашите говори. Кога дозволувате и вие како претседател, и ние треба да си ги искористиме истите аршини во говорите.